Ilija Dzadzev, професорот по географија, мајсторот на хавајска гитара, е единствениот човек не само кај нас, туку во светот, што приредува бесплатни концерти. Сите викаат дека Дзадзев живее 20, може би и 30 години пред нас. Човек кој што не сакаше со рака да допре пара. Ал жене су га много волеле, то, то е чињеница. Тоа е тоа што. Магнет. Јас сум светло мајстор. Ништо чудно некој да влегол и да... Тоа е некој обија, ја мислим. За тоа е смената да работи. И узео све што му треба. Ово може да се некој писма биде и ке стои. Ово се сметки. Не, ово се вратно додаци на веќе постојеќе страна, више 1, 2, тако додаци су поредени по редним броевима. Ilija ми беше една светла звезда која стално ме прати, која е стално во мојот живот и ми помогнува биди јака. Професоре, вие сте чуден, но добар.